Како ги покривавме изборите, ако се држиме за тоа истото прашање, а јас работам во млада телевизија која постои година и пол во просторот во Македонија, инаку има искуство во Косово поголемо. Се трудевме, се разбира според сите прописи, според сите правила на професионалното новинарство за еднаква застапеност, да има возможиме на сите представници од политичките партии, како во информативниот дел во вестите, така и во дебатните емисии што се дел од програмата. Меѓутоа исто така, како и назем искуството, очигледно го имаме сите слично. Не добивањето соговорници од страната на главната владеачка партија секогаш прави проблем, прилогот да не биде целосен или да се покрива таа празнина со овие партиски сообштенија кои во последно време се лиферуваат и се почесто во вестите и во телевизиите наместо лик кој ќе ги брани своите ставови, ние гледаме некакви графики. Тоа е нешто ново во македонско во новинарство, барем во моето отсуство. Јас после моето отсуство, кога се вратив, го забележав. До тогаш не паметев такво искуство. На тој начин не може да се надомести страната која отсуствува и тоа е еден огромен притисок за медиумите кои не се сметаат за добре дојдени кај одредени политички партии. Едноставно, медиумите постојат и имаат потреба да ја искажат приказната на сите чинители, на сите креатори на политиките и конечно должиме едно големо објаснување на граѓаните од кои, од чии пари се финансираат и живеат сите. Моето искуство од странство е такво што за секое прашање кое допира трошење на пари од даночните обврзници, политичарите мора да имаат една огромна одговорност и една огромна отчетност. Секогаш во детали да се објасни тоа, ние овде не можевме да го постигнеме, особено со главните чинители, односно главните креатори на политиките. Инаку утрово правев еден преглед како следеше адхок телото, бидејќи ние ги следевме нивните инструкции многу прецизно, си нацртавме графи со имиња на партиите, имиња на членови на партиите, тоа ни беше една многу дополнителна обврска, меѓутоа се трудевме на вистина да бидеме, да останеме во рамките на пропозициите што им беа зацртани на медиумите во тие 100 дена. Колку што видов, од 44 прекршочни пријави, само 3 се однесуваат на телевизијата во која јас работам и тоа не е за навивачки тонови во некој од извештаите, туку за минутажа во платената програма, едно интервју кое е доста спорно за мене, барем начинот на кој адхок телото го оцени, и за една странска реемитување на странска програма информативна која малку навлезе во времето кога почна изборниот молк. Од тие 44 прекршочни пријави, 33 се однесуваат на блокот на провладините медиуми и практично адхок телото направи една ренгенска слика на она што верувам ќе остане зацртано во историјата на македонското новинарство како еден многу лош, сив, темен период и се надевам дека полека ќе почнеме да се извлекуваме од него. Јас обично за да ги согледам работите, се трудам некогаш да се ставам во на местото на некој друг човек, па така да имам поширока слика. Бидејќи сигурно секој од нас од местото каде што седи на работа многу добро ги согледува тесните околности. Кога би дошол овде некој човек на 2-3 дена во Македонија и да сака од домашните медиуми да се информира, доаѓа со некое предзнаење дека во земјава имало избори пред 2 месеци, ќе заклучи дека овде се уште има изборна кампања и ќе биде збунет што се случува, делумно ќе свати што се случува. Сигурно еве да е деловен човек, да е бизнисмен, сигурно има некој предзнаење дека ова е една од најсиромашните земји во Европа со најниски плати, со најголема стапка на невработеност. Ако уклучи случајно некоја од телевизиите кои се блиски до владеачката партија и таа што ги организираше изборите, ќе заклучи дека е се идеално, дека има одлични бројки, дека има инвестиции, се претура, дека проспектот за напредок во следната година врз основа на не знам што ќе биде огромен. Таков човек само 3 дена да помине во Македонија, ќе свати дека ние овде сами си се лажеме, дека ние живееме во едно мало кутивче затворено, каде што земја која ни со игла не може да се покаже на карта на свет, сака да биде изолирана, а ние сите новинарите сме дел од тоа. Ако
ако во на една веб страна, на еден медиум утрово се обидов да избројам колку информации има од светот визави домашните настани, нема ни една десетина. Ако во вестите, во програмите што се продуцираат, зборувам сега повеќе за електронските медиуми, прво треба да се исчекаат сите домашни случувања, сите партиски искажувања, сите цевки, водоводи, училишта и не знам што, за да се слушне што се случува зад границата, во регионот, во Европа и во светот, не баре сме ние сами на планетава. Јас, може би заради времето што го поминав долго надвор и во еден меѓународен голем медиум, сметам дека овде огромна е вината на новинарите, на уредниците, на самите креатори, на страниците и во вестниците и на електронските медиуми. Ние само изолирање правиме и потоа нормално дека не можеме да се споредиме. Избори, како што рече Бранко, имаше и во регионов, имаше и тешки преговори за составување влада. Има и примери кај што функционира малцинска влада. Има и примери кај што се повторуваат гласањата од икс причини. Има секакви примери, а ние сметаме дека ова кај нас е единствен и најстрашен, и најтажен, и најтежок. И ако сами така додаваме и не се извадиме од таа мала кутија, навистина ќе си останеме така. Овој мојов посетител, што дошол на три дена во Македонија, дури да рече, окей, доста ми е од домашниве случувања, ајде да видам што ми се случува во Европа или во светот, нема да може да дознае ништо затоа што кај нас вестите се некаде на крај и евентуално се 2 до 3. Не знам, јас не се сеќавам некоја емисија да почнала со вест дека е откриена вакцина за болест која вирее и кај нас. Значи, се додека, вака размислуваме во затворена кутија, дека двеве наши партии што ни го креираат животот се најважни на планетава, ќе останеме. За правилата за новинарството, не мислам дека сега е простор да зборуваме, затоа што сите ги знаеме. Гайдлайнс се напишани милион, можеме да ги увеземе едноставно. Работата е со кој морал, со која етика секој од нас работи и ги применува. И дали постои едно тело наше од фелата избрано кое ќе може да процени, не со минутажа, не со грамови мерење, сечење, како да е продукт за на пазар продавање.